Добре дојдовте на 10-тото јубилејно отварање на Карпошево културно лето. Од година на година оваа манифестација растеше, од година на година добива се повеќе на квалитет и од година на година добива се повеќе на интерес кај вас како посетители, но во исто време и кај оние што се музичари, солисти, актери, хумористи, уметници кои што сакаат да учествуваат на нашето Карпошево културно лето. Одлучивме оваа година Карпошевото културно лето овде да биде во Трговскиот центар Карпош 3, или како што си ја викаме Лептокарија. Зошто сакаме ова место уште повеќе да го развиваме, да биде уште поубаво, како што сега не може дуќан веќе да се најде, тоа значи дека се да може да функционира, да работи овде навечер, да се дружиме, кафеаните да бидат полни, да се забавуваме, да доаѓаме на сериозна музика, на народна музика, на джез, на рок, на поп, да и ќе имаме комунистички средби, овде ќе има и прекрасен акварелен симпозиум, кој што е веќе надалеку познат од светот, во светот, и верувајте, оваа година ќе не посетат уметници од Соединетите Американски држави, од Индија, од Виетнам, од Египет, како и од околните балкански земји и од Европа. Уште еднаш ве поздравувам од името на Општина Карпош и ви посакувам пријатни Карпошови културни вечери. Ти текнували, бейби, на она твое време кога беше дете. Малку гален, малку фален, малку ни едното, малку и двете. И баш е супер, други мислат место тебе, други ти држат страх. И што и да направиш, ти викаат да си жив и здрав. Она беше век на војни, личности двојни, пактови тројни. Место воздух дишеш, отрови бојни и дроги опојни. И стално прашаш кој ти нуди секс and drugs and rock and roll. А не, all you need is love. Колку побавно своите грешки ке ги сваќаш. Е толку побргу тугите долгови ке ги враќаш. Ти си силен како чекам, прецизен ко шраф циген, а те смета за шраф. Но ти реков ќе биде подобро, baby, someday, maybe, само ти. Yeah, that's it.
ti teknu, ali baby, na ona tvoje vreme, koga beše dete?